што по локалните избори. Премиерот неколку пати повтори дека нема да има предвремени парламентарни избори. Има ли според вас сепак контекст кој што може да направи притисок на ситуацијата која што ќе ја принуди ВМРО-ДПМНЕ да се реши на таков потег? Во демократско општество, влада која што има 76 пратеници, не може да се направи притисок. Добро, предвремени избори нема да има, добро. Нема, за сега ние не гледаме никаква потреба. Резултатот таков ќе биде што ситуацијата ќе биде неиздржлива за оваа власт. Гледајте, ниту на внатрешен план, ниту на надворешен план немаме никаков напредок. Напротив, имаме чекори назад. Сме изолирани целосно како држава. Еве, вие бевте во влада со ВМРО-ДПМНЕ од 2008 до 2016. Е, па тогаш, прашањето за името не се реши. Е, па тогаш имаме проблем околу поимањето на улогата на ДУИ.